Се вика Муранија Пировска, дипломиран правник со 22 години работно искуство. Целиот свој работен век го поминав борејќи се за човековите права. Кариерата ја започна во канцеларијата на Омбудсманот на Република Македонија. Во 2012 година бев избрана за извршна директорка на Хелсиншкиот комитет за човекови права. Без почитувањето на човековите права, целиот свет не може никако да бележи напредок, бидејќи остварувањето на човековите права значи квалитетен живот, остварувањето на човековите права значи еднаквост, недискриминација, значи борба против сиромаштија, значи прогрес во светот. За жал и после 27 години од восстановувањето на независноста на Република Македонија, граѓаните се уште се соочуваат со правна несигурност, со селективна правда, со сиромаштија и со несоодветен одговор на институциите кога станува збор за остварувањето и заштитата на човековите права. Граѓаните немаат доверба во основните темели на заштитата на човековите права во Македонија, како што се судовите. Граѓаните се соочија со еден режим кој што во голема мера го наврати назад целиот напредок. Со оглед на тоа дека речиси сите 7 години кои што ги поминав во Хелсиншкиот комитет, ги поминав борејки се против еден режим, секако дека се соочив со големи предизвици и од аспект на мојата сигурност, но и сигурноста на организацијата, која што беше под голем притисок од страна на тогашната власт, финансиски контроли, црни кампањи кои што се водеа против сите граѓански активисти, кои што беа дел од отпорот против гуревизмот. Очекувам посветла иднина, отпорот против поранешната власт, против режимот, против неправдите, против злоупотребите на човековите права, беше отпор кој што доведе до промена на власт. Мислам дека тоа на граѓаните им ја даде свеста дека се тие најглавниот сегмент кога станува збор за тоа кој треба да ја води државата.